Да понуди решение за банките и другите институционални играчи кои што имаат залихи на имот, да можат транспарентно, брзо и ефикасно да го продадат тој имот на пазарот. Во исто време е и решение за градежните компании за едно поедноставено, а сепак тетате за еден поедноставен, а сепак тетате процес на продажба. Во посткризниот период во Република Македонија, како и впрочем во останатите земји од Централна и Источна Европа, се јавува еден процес на блага надолна корекција на цените на недвижностите, односно генерално може да се каже некоја стагнација, бидејќи процесот на надолно прилагодување што се случува кај нас е сепак понизок во споредба со останатите земји. Секако овие движења се рефлексија на повеќе фундаментални фактори кои што ги детерминираат движењата на цените на недвижностите. На самиот портал се појавуваат преку модерни веб сервиси на Агенцијата за катастар на недвижности и сите цени на недвижностите кои што се во непосредна близина на продажба, односно на предметот на продажба на она што е на аукцијата. Оттаму ја поздравувам оваа иновација, оваа идеја, ова е патот на кој што треба и други компании, други компании од приватниот сектор пред се да ги користат податоците од катастарот и од други државни институции да створат нов производ, се со цел, нели, имаме развој на економијата, нови работни места.